за отваряне на изложба, ова изложба која поставена на полот на музеот, со наслов «Украјна памети, светот препознат», во која е представена смртността на децата. За време на Гладомород од 1932-1933 година, период меѓу двете светски војни. Во Украјна беше создадена комунистичко-крижна правија. Би сакала исто така да нагласам дека децата треба да уживаат и да прераснат во здрави, образовани граѓани. Децата се нашата иднина. Секој нас мора да придонесе за заштита на децата и обезбедување средно и безбежно детство. Секој од нас ја носи одговорноста да негува силно, здраво и интелектуално детство. Исто така сакам да се заблагодарам и на колегите од амбасадата во Украина кои што во овој период соработувавме во делот на организирањето на тој настан. Исто така нашата музичка институција, музична македонската група за самоустојност во континуитет соработува со украинската амбасада, ние имаме реализирано неколку заеднички проекти, меѓу тоа кои беа во делот на промоцијата на традицијата на Украина, идентитетот, историјата и така натаму. Се надевам дека понатаму во тоа соработка ќе ја негуваме и ќе ја продолжиме. Исто така сакам да се заблагодарам на мојот колега Александар Алексовски, кој многу одговорно и редовно се работува, исто така како лице одговорно за промоција во Музејот на Македонската група со колегите од амбасадата. Само накратко сакам, има многу да одолжам и да одземам многу време, и сакала само накратко да информирам она што се случува во нашата музичка институција, сите промени кои што ги започнавме и продолжуваме и оваа година. Поддржани сме во редовната годишна програма за 2024 година. И наката година започнавме да ја менуваме поставката, направихме изменети добавувања, како така е нарекохме, па потоа направихме целосен нов концепт во делот на измените. Затоа што според конвенцијата па на Липон, тоа е музејско семејство светско, после сека 6-7 година музеите треба да добавуваат да се одекуваат, да прават измени добавувања, земајќи ги во предвид нови добавувања, преку артефакти, збогатување со музејски материјал. Ние можеме да се похвалиме дека имаме оваа поставка во делот на презентирањето на Македонија во Прва светска војна. Овој воен конфликт на планетарно ниво од 1914-1918 година. Направивме концепта во кој што поставката и тој концепт го поделивме на две теми. Едната тема се уфаќа војниот аспект. Всушност, линијата на минувањето од отварањето на Македонскиот фронт од Битола почнувајќи. И вториот многу важен сегмент е во фативно социолошкиот аспект, кој што е многу важен исклучителен. Всушност, што се случува со цивилното население во воени услови? Ние музеите, мислам дека треба и тој аспект да се презентира, да се објасни и секако дека ние како институција за пошувајќи бојни измени, направивме еден концепт за цивилното население. Што се случува со жените и децата во Прва светска војна? За војна смртност на минута и за дело како тие успеаве да преживеат. Имаме тема која што се вика «Не спорене, едве преживеавме». Значи, тоа сакам вака да ја само запознаа накратко, ова година менуваме, имаме нов концепт за лидејскиот период. Исто 20 години оваа година е юбилеј, во кој што во дел на поставката лидејскиот период има многу граѓански концепт, и тоа ќе го платиме кога го земајќи на други пушиски од манифест, што не сте во Брагански, сите се дружи и учествуваат и правиме измени допълнувања во кои одмени двете светски војни, а следната година, веќе Ближната програма, сме поддржани за дел измени на Народно-освободителната борба и по војни,
извинете, што гонци на време, и тута единствено сака било да го споделам со вас. Ви благодарам и уживете и успешен работен ден. Благодарам, господин Попов. Сега би сакала да ја поканам амбасадорка на Украина, нејзината екселенција госпоѓа Лариса Бир, да ви се обрати со свој говор. Госпоѓа амбасадорка. Почитувани представници, ваши представници, почитувани присутници, денес на 9 јуни се собраме во музејот на Македонската борба за самостојност да го дискутираме прашањето за заштита на правата на децата, обезбедување на целосен развој на децата, како и заштита на децата за време на војна. Пред една недела светска јавност го одбележа денот за заштита на децата. А на 4 јуни Украина го одбележа споменот на децата кои загинаа со резултат на руската агресија на Украина. Русија дека ја убил столици украински деца, поради посадати и јавности, рече се 20 илјади украински деца беа насилно депортирани од превремено окупирана територија на Украина во ЕС. Конвенцијата на права за детето наведува дека секое дете има неотуѓивно право на живот. Слична норма се содржи и во Конвенцијата за заштита на човековите права и основните слободи. Правото на живот е заштитено на закон. Но ние разбереме дека за децата ова права треба да се обезбедува што е можно по целосно. Токму ова е нагласено во универзалната декларација за човековите права, мајчинството и детството дава права на посебна грижа и помош. Односно, земајќи ја предвид, рамливоста на деца, нивната незаштитеност за време на воените действија, деца беа вклучени во посебна категорија на меѓународното хуманитарното право. Во обрнува вниманијата на ова е за да даде подсетен дека со деца и човештвото разви одредена правна рамка, чија имплементација има во гарантира правото на живот на децата, но од моментот кога РФ привремено окупираше територија на Украина, се покажа дека украинските деца не се заштитени и остануваат од оган на Руската Федерација. Во април 2023 година Парламентарното собрание на Советот на Европа ја усвои резолуцијата депортација и приселен трансфер на украински деца и други цивили во Руската Федерација и на привремено окупираните територии на Украина, со која се признава дека пристигнал трансфер на украински деца во РФ има карактеристики на геноцид. Украинските деца насилно ги приселуваат на територијата на РФ и ги испратат на одредување во туга средина со цел да се уништи нивната самоидентификација како украинци. Конвенција на ООН за спречување и казнување на злосторството геноцид како геноцид одразбира и мерки кои се предвидени да го спречат предањето на деца во рамки на националната етничка група, како и насилно пренесување на деца во една човечка група, во друга. Сите действија на Руската Федерација за време на вложената агресија против Украина насочени кон уништивање на украинскиот народ се геноцид. Овој геноцид всушност е продолжение на геноцидот од 1932 до 1933 година во Украина, наречен Гладомор, кога комунистичкиот тоталитарен режим на СССР во испланира злосторството и истреби
и здесь прибили миллионы мигрантов со двора. Создумала проект на державу, которая признала Голодомор от Украина как геноцид, что я знак на солидарность и поддерживала выход на отпор на украинцев его военной агрессии против Русской Федерации. Денис на разговор по Панивне и македонской претензии наши украинские научники посвятили свою жизнь на открывание на устройство геноцид Голодомору по Украине. И заменит от народного правоправного на Македонска Северная Македония и македонские научницы и водички Рубина. Темата сложна и тяжка, но без информации на Голодомора геноцид невозможно да се разбира генезата на агресията от войни розмери на ЕФ против Украина, кое се отбива пред нашите очи. И още една забележка. Изборът на местото на поддържуване на овој настан не е случайен. И аз съм и много благодарна на господа Даниела Николова, која друга знани даде можност да ја поддржи на овој стан на музеја на Македонската борба за самостојност. Борба за независност и свобода не само зборови. Тоа е национален бод на народот кој да избира своите права на постојање и државност. Ви благодарам. Благодарам ваша екселенција. Сега и давам збор на католичката послуганија на Република на Македонија, господин Моника Зајко. Почитувани екселенција, почитувани високо и почитувани на дело. Денешната изложба е Украина памети, светот препознава, но трагично е што се уште историјата за различен момент не се повторува. Не смееме да се плашиме да покренеме гласот против нечовечните тирански режими, кои како пред 90 години, така и денес, се одговорни за убиството на милиони луѓе. Се сменија играчите, но играта и понатаму остана иста. Ништо не се промени, освен името на диктаторот и начинот на убивање. Прво беше Сталин, диктатор на државата, што во тоа време се нарекуваше Советски сојуз. За 90 години подоцна, сегашниот диктатор на истата држава да има иста цел, да ја покори Украина или да ја уништи. Геноцидот продолжува, токму од причина што претходниот геноцид не беше на време на казнен. Масовната глад во Советска Украина или Гладоморот, уште нарекуван е украински геноцид или украински холокауст, се смета за една од најтешките национални катастрофи во украинската историја, со жртва процената на неколку милиони. Бидејќи денеска се сеќаваме, да се подсетиме дека лишање каква била храна, луѓето порека починуваа буџесни мајки, честувате се доведуваа до таква безпомошна ситуација да не покажуваат други генерации за живот и така да бидат погребувани. Гладот беше резултат на Сталиновата политика за присилна колективизација и отпор од страна на кримскиот народ, кој како основа на советското земјоделство не сакал да ја прифати новата економска политика. Милиони луѓе починати од глад, а најголемите загуби ги претрпеа Украина. Замислете да се истреби цела една нација преку забрана за храна. Цела нација изгладната до смрт, милиони луѓе починати од глад, зошто? Само затоа што се спротивставуваат на одредена политика и затоа што се украинци. Денес сме исправени пред новата мрачна реалност, секојдневни конфликти, нови жестоки воени жаришта, бранење на терористички напади, нуклеарни закани, сајбер
војне, брутални насилства на секаде во светот, но повторно исти таргет со време украинците. И не смееме да дозволиме ваквите акти на агресија да бидат заборавани. На светот му требаат цели 90 години да го признае на ниво на влади и парламенти во голем број од држави гладомор како акт на геноцид, а Европскиот парламент на 23 октомври 2008 година усвои резолуција со која се признава гладомор како злосторство против човештвото. Ваквиот пример треба да го следат сите земји, вклучително и Македонија. Имаме одговорност кон самите себе, кон граѓаните во собствените држави и кон сите луѓе ширум светот да ги преземаме сите можни превентивни мерки за ова зло да не ни се повторува. Им должиме на сите згаснати, милени детски животи, на сите пролеани сози, да се присеќаме на ваквите немени настани како својот виден подсетник за превисоката цена, платана за да се научи животната лекција, дека секој човечки живот е подеднакво вреден, независно дали зборуваме за македонец, албанец, турчин, украинец или припадник на било која држава и било која националност. Би сакала да се благодарам на амбасадата на Украина за поканата и можноста да учествувам во овој настан, за кој сметам дека е добар начин да се подсетиме и да кажем на тивка молитва за големите трагедии на минатиот век, но и за оно што ни се случува денес, за претрпените жртви и залудно загубени човечки животи, за изгубените детски насмевки, кои никогаш нема да бидат заборавани и секогаш ќе не прогонуваат како својовиден подсетник за границите на човечката злоба и важноста од функционален международен систем, Устата ќе ја казва и контролира, за да не ни се повторува, повторно и повторно. Благодарам. Ви благодарам, господи Зајкова. Сега, со свој говор ќе ви се обрати раководител на Националната асоциација на истражувачи на гладомор од геноцид врз украинците, доктор по историски науки, професор Олеси Стасилко. Повелете, господи Стасилко. Шановни пани та панове, 24 лютого 2022 року Російська Федерація розпочала несприроковане масштабне вторгнення в нашу країну. Цинізм таких дій полягає в тому, що вони сталися у 90-ті роковини голодомору геноциду українців, вчиненого комуністичним тоталітарним режимом у 1932-1933 роках. Рік через 90 років після цього вже у 21 столітті Росія знову вчиняє геноцид українців на очах у всіх світів. Як таке могло статися? Чому сьогодні, як і часи Сталіна, із кремлівських кабінетів лунають накази вбивати українців, нищити основи незалежного існування цілого народу? Відповідь на це питання очевидна. Знову могло повернутися лише через те, що його не попирали у свій час. Почитувані дамі і господа, на 24 февраря 2022 година Руската Федерација започна неиспровоцирана војна инвазија од големи размери на нашата земја. Цинизмот на ваквите постапки лежи во фактот дека тоа се случи на 90-та годишнина од гладомор, геноцидот врз украинците извршен од комунистичкиот тоталитарен режим во 1932-та до 1933-та година. Точно 90 години подоцна, дека во 21-от век, Русија повторно врши геноцид врз украинците пред очите на целиот свет. Како можеше да се случи вакво нешто? Зошто денес, како во времето на Сталин, од кабинетите на Кремљ се издаваат наредби за убивање на украинци и уништување на панелите на независното постоење на цела нација? Одговорот на ово прашање е очигледен. Злото можеше да се врати само со тоа што не било казнато во свое време. Украинци ги один од тих народи, кои протягом 20-то столетие сповна відчули на своји долі усі методи потеріказна приднічення та масового вирішення. Цей трагічний шлях почався для нашого народу той момент, коли на частині тодішньої колишньої Російської імперії восени 1917 року утвердився комуністичний більшовицький режим. Спочатку російським більшовикам не вдалося поширити свою владу на українські землі. У момент розпаду Російської імперії українці, так само як литовці, латиші, естонці, поляки, фіни,
з генерації російського вдарювання і почали створення власної держави. У Києві була проголошена Українська Народна Республіка, яка наступні роки навіть отримала дипломатичне визнання від кількох великих держав Азії та Європи. Однак у нас до трьох російсько-українських воєн 1917-1920 років російські більшовики змогли окупувати більшу частину українських земель та організували перший масовий шлюбний бій. Українці та сили молодого народу привели до конфесії Тетрі цілосну візбудійську з'ясити методи на тоталітарного натурування і масової зверху. Ово трагічен факт запрошено за нас, як народ вагоми тут було комуністичне бушевичке режим, це розпостави на ділу територія та набаранішна Русська імперія, Ісенка, 1970 років. На початок, російські бушевиці не успіяли опошувати свою власну українську землю. Во время на распада на Русской империи, украинцы, исто как и литванцы, латонцы, эстонцы, поляцы, литвинцы, со свободой от русского владения и точно на судьба на свое даже. В Киев беше прогласена Украинская народная република. По его следните годы, дори до дипломатского признания, от него по големи държави в Европе и Азии. Винаги от това, как резултат на трите руско-украински войни, побили от 1917 до 1920 година, руските большевици може да го покрият най-големия дел от украинските земи и да го организират първият масовен вишачки бой. Досвід інструменталізованого використання голоду 21-23 років 20-го століття, а також приховування його справжнього перебігу, більшовики виклали, готуючись до свого наступного злочину, значно наймасштабнішого удару по основах існування української нації. Зруйнувавши шляхом колективізації та розкуркулення соціальної структури українського суспільства, комуністи організували у 1932-1933 роках в Україні злочин геноциду, який був скерований на нищення української нації як цілісності, що в своєю чергу мало усунути потенційну можливість виходу України зі складу СРСР. Метою голодомору геноциду мала стати ліквідація базових підстав національного визвольного руху українців та недопущення відновлення української держави. Искусството от инструменталната потреба на гладот в 1921-1923 година, като прикриванието на неговия бисмински тек, лошевиците го изкористиха в подготовка за мигното следва в област. Много по-голям напад върз надеждата на построението на украинската нация. Откако я нищия социалната структура на построението на украинското общество, преди колективизация и децентрализация, в 1932-1933 година, комунистите го организира за успешното дейност в Украина, кој имаше за цел да ја унищи украинската нација като цели, што од своја страна требаше да елиминира потенцијалната можност Украина да го напушти СССР. Целта на главата на геноцид беше да се елиминира основните темели на национално-освободителното движение на украинците и да се спречи отмовувањето на украинската држава. Більшовики тримали час за перечі представник факт голоду, заборонивши навіть використовувати слово голод на позначення того, що вони вчинили в Україні. Зверну вашу увагу, що такий самий спосіб сучасний політичний режим путінської Росії забороняє називати війною своє вторгнення до нашої держави. За 90 років, які минули від вчинення першого геноциду українців, Кремль ані трохи не змінився. Довго время большевиці та делегіра самі факт на владу, забранувайки дурі і потреба на зборовати плат, за да собі шовно, що до напарки в Україні. Би сакала да обратам вашето внимание на факта дека на ист начин современиот политички режим на Путина во Русија забранува нејзината инвазија на нашата земја да се нарекува војна. Во 90-та година што поминава првиот геноцид врз украинците, Ром Кремљ воопшто не се преминува. Лише таким инструментом масового огранишення, як виморювання голоду, комуністичний режим Кремља знищив 15,5 мільйонів українців, які загинули у 1921-23, 1932-1933, 1946-1947 роках. Для порівняння, це приблизно стільки ж людей, скільки зараз мешкає у Данії, Норвегії та Фінляндії разом з нею. Саме супротив інструмент за масове істребування та наподобання, комуністичні режим на Кремль уніжні 15,5 мільйонів українців. І загинула самочинська смерть в 1921-1923 година, 1932-1933 и 1946-1947 година. За споредба, ова е приближно избор на луѓе, кои што моментално живеат во Данска, Норвешка и Финска заедно. До 2003 році 64 країни світу, в тому числі і Росія, в ООН підписали спільну заяву, які визнали, що в Україні Голодомор забрав життя від 7 до 10 мільйонів невинних жертв, став національною трагедією всього українського народу. А у 2019 році за моєю заявою Службою безпеки України була порушена кримінальна справа щодо виконавця геноциду.
За висновками проведених у цій справі з комплексних судових експертиз свідчимо встановлено, що комуністичний режим під час геноциду 1932-33 роках знищив 10,5 мільйонів українців, з них 4 мільйони дітей. Відвідати приклада година, 64 зимні висвіти, включително Юся, підпиша заяви, що є Зимового, в якої признали, як гладована в Україна, гіодзами живуть на 7 до 10 мільйонів мільйонів жовтки і стана національна трагедія за цілий український народ. А от 2019 година, без основа на моя дивізія, службата за безпекност на Україна покрена кривично діло проти сторителите на геноцид. Според заключуците от служените судски експертизи, спроведени в овој случай, истражителите утвърдят дека комунистичният режим в юли от 1932 до 1935 година унищил 10,5 милиони украинци, около 4 милиони деца. Росія завжди розглядала Україну як головний об'єкт своєї геноцидної політики. Це було пов'язано із тим, що заперечуючи право українців на існування та винищуючи їх, Кремль намагався водночас привласнити культуру та історію нашого народу. Існування Російської імперії, включаючи її комуністичний варіант, неможливе без України. Саме тому період прямого фізичного винищення українців, насамперед представників національної культури, Москва шагувала з умовно мирними періодами, коли Росія чинила духовні ніці і моральні. У ті моменти, коли сила українського опору русифікації зростала, Кремль знову вдавався до фізичного геноциду українців. Росія оцінювала, що смітала Україну за даним прикладом своєї геноцидної політики. Ово се одложуваше на фактот дека Кремљ негирајќи го правото на постојање на украинците или спребувајќи ги, истовремено се обиде да ги присвои културата и историјата на нашиот народ. Постојањето на Руската империја, вклучувајќи и низината комунистичка версија, е невозможно без Украина. Токму затоа, Москва ги именуваше периодите на директно физичко спробување на украинците. Пред се представници на националната култура, со услов на мирните периоди кога Русија вршеше буквален и морален геноцид. Во тие моменти, кога растеше силата на украинскиот отпор кон русификацијата, Кремљ повторно прибегнуваше во физички геноцид врз украинците. Сегодняшня агресия России против Украины не стала винятком. Путинська пропаганда навіть не намагається приховувати, що напад на нашу державу був вчинений через відчуття того, що українці йдуть назавжди. Російський очільник не втомлюється говорити, що українці та росіяни є нібито одним народом, а отже для нього особисто окремо українського народу не існує. Проголошена Путіном денацифікація насправді означає деукраїнізацію та геноцид. Денешната агресія на Русія против Україна не беше істочна. Пропагандата на Путін висок відбудува да особлює дека нападот врз нашата држава е нивиша, поради чувството дека українците се обвинуваат за сетош. Рускиот лидер никогаш не се замолува да повторува дека українците и русите се наводна една нација и затоа за него лично не постои посебна украинска нација. Прогласената денацификација од страна на Путин слушва значи деукраинизација и геноцид. Така риторика нічим не відрізняється від Росії. Нацистський режим Третього рейху вчинив Голокост, знищив мільйони і людей інших національностей. Призвів до жахливого руйнування цілих країн, включно із Німеччиною, яка цей режим породила. Нацизм був засуджений, а нацистська ідеологія заборонена. Найбільшою помилкою демократичних держав світу у 20 столітті стало те, що вони не чинили того ж самого із комуністичним режимом Радянського Союзу. Задовольнившись поразкою СРСР у холодній війні, колективний Захід не став вимагати від посткомуністичних держав Східної Європи і насамперед Росії провести реальну та послідовну декомунізацію, а також юридично засудити злочини комунізму. Тим самим проблема була перенесена у 21 століття. Лише окремі держави, що виникли після розпаду СРСР, з власної ініціативи проводили декомунізацію. Така територія не се розлікувала до нами Хітлера. Нацистичкиот режим на Третиот Рајх го изврши Холокаусто. Истреби милиони луѓе од други националности и доведе до страшно уништување на цели земји, вклучително и Германија, која всушност породи овој режим. Нацизмот беше осуден, а нацистичката идеологија забрана. Најголемата грешка на светските демократии во 20-тиот век беше тоа што не могло направи истото на комунистичкиот режим на Советскиот Сојуз. Задоволен од поразот на СССР во студената војна, колективниот Запад не бараше посткомунистичките држави од Источна Европа, а пред се Русија да извршат вистински и доследна декомунизација, како и правно да ги осудат злосторствата на комунизмот. Така, пред проблемот е префрлен во 21 век. Само во единични држави, кои се појавија поразот на СССР, извршија декомунизација на своја иницијатива. Тим часом у Русија відбувається діаметрально протилежен процес.
Путін, який де-факто є правонаступником комуністичного режиму, трансформував його залишки у новий вид тоталітарного правління, який подекуди називають путінізмом, а подекуди рашизмом, симбіоз фашизму і сталінізму. Прикриваючись облудними розмовами про захист російської мови та культури, Москва нав'язує російськомовним мешканцям різних країн світу ідеологію і свої правила гри. Головною метою Кремля є перетворення Росії на супердержаву. Ціна, яку доведеться за це заплатити, Путіна зовсім не цікавить. Вони думають, що Росія зустрічала Києва та наступний процес. Путін є де-факто наслідником комуністичного режиму, де трансформуєш набувати остаток його нової тоталітарного моделі. Поінколи ж це нарекло путінізм, а поінколи ж фашизм. Симбіозом фашизму і сталінізму. От закрила налажені розмови за західною індустрією язиків культура, Москві не вмітнула освоїти ідеологію і правила мікро, на шкільника призборила от русських в различні землі у світі. Главна та ціла напрямок – енергетик від Росія по суперсил. Путін вирішив не інтересувати цінами, щоб підтримати сапати зло. З умови, що громадян Росії, путінська пропаганда використовує орвельську мову, на якій вбивства українців називається звільненням. Мільйони росіян повторюють цю брехню, навіть не пробують задуматись. Від кого і від чого вони збираються нас звільняти? Очевидно, від життя. Протягом російської агресії проти України загинули тисячі цивільних мешканців нашої держави, в тому числі діти, які вбиті та викрадені. Від точки до війни українські міста Маріуполь, Ірпінь, Буча, Бахмут, Харків перетворилися в суцільну руїну. Понад 10 мільйонів українців змушені були залишити місця свого постійного проживання, при тому понад 8 мільйонів серед них виїхали за кордон. Дезінформує російські громадяни пропагандою на Путін користь бізнесі Орголовський із Несер'янська, якою бісплатно українці висвітлювали по свободу. Мільйони Росія потребувала того лага, аби зголошували свобода для Расміса, от кого і ошкодки наслідно свободу, чи не одно живе. За время на бісплатно агресія проти Україна загина мільярдниці цивільні жителі на наших землі. Не говори йдеться, об'єднані тільки на Крим. Градові та кольцюда передвоєна, так по Маріуполь, Ірпінь, Буча, Бахмут, Харків, це категорія воєнати. Поведі 10 мільйонів українців для примудені до динамичного містава на постійне ширення, а поведі 8 мільйонів одних замінали з нас. Злочин геноциду, який сьогодні Росія вчиняє в Україні, має особливо жорстокий цинічний характер. До прикладу, в одному зі звільнених міст України російські окупанти застрелили молоду матір, а її живу дитину прив'язали до вже мертвої жінки та прикріпили між нею міну. Коли розмотували, міна здетонувала. Подібні звірства підтримує значна частина жителів Росії, які були накачені рашистською пропагандою через телевізор. За опитуваннями соціологів компанії «Активбук», більшість росіян не проти, якби їхні війська напали і на інші країни. 86,6% росіян підтримують потенційний напад на країни Європейського Союзу. Послухали на цим, що Русія підбрусує виборчі війна з Україна, особо не судовує цінніше попів. Наприклад, виконав з Україна та кадрів Україна, російський окупатор зустріла мала мать. А візино то живо дитя пошевазано за дитя мертва дожина і не вінить лише тихача на мені. Вадіо просувала міна та експлодируш. Смішні звісти подорожували значительно діло в шкірі та на гею, і знакомлені до психологічна пропаганда на телевізі. Скоро там є кілька соціологів та компанія та ActiveWorld, на мнозинство Русі не він причало до популізмі та повніці напада на такі другі землі. Осунулися 6% від Русі та подорожували потенціальний напад в Росії та Європейській Україні. З упевненістю можна констатувати, що Путін не збирався зупинятися на Україні. Просто Україна стала для нього кісткою у горлі. Сусідно змушилися констатувати, що Путін не має на застанення України. Україна й достойно стала за нього послову ворота. Збройні сили України та добровольчі формування територіальної оборони борються сьогодні не лише за існування України, а за весь демократичний світ. У цій боротьбі українці демонструють надзвичайну самопожертву. Український прикордонник Ігор Дашко під час боїв за Маріуполь, аби не дати російським окупантам захопити радіостанцію, підірвав себе гранатою разом із станцією. Останніми словами Героя України були «Слава Україні!». Дружини та сили на Україні добровольні до формації територіально та обрана війна світу не саме за постійною на Україні, тобто і за цими допомоги з Росії. Вова Богу українська демонструвала ісключительно самопожертвованість. Український отрядничар Ігор Дашко за время на борьбе за Мариуполь, суцел и беспречный русский танопадий Шилия Заза на Братья Станицата, соразно со себя со Сурана, заедно со Станицата. Последний сборами на героев на Украине Б. Слава Украине! Другим из сотни предметов героизма є мотив Герой України Віталій Стопун. Щоб зупинити просування ворожої танкової колони, було прийнято рішення на підрив Чеського автомобільного мосту.
Виконати це завдання виконати обидва за санітарі. Міст підривав разом із собою. Його героїчний вчинок значно уповільнив просування ворога, що дало можливість ЗСУ організувати оборону. Вторият от стотиці та примерення Хирського і Марінецьок керують до Україна Віталій Скопун. За да се забрави на полюванието на неприятелската тимовска колона, беше обучено да се разна се пак на мост на Личенци. Самият Виталий добровно се приеде да е изпълнил ова задача. Мостът го разно се заедно с себе си. Неговият херойски чин значително го забрави на полюванието на неприятела, ще има възможи на въоръжените сили на Украина да организира топ. Ми перемагаємо і обов'язково переможемо завдяки підтримці усього демократичного світу. Важливо для нас сьогодні є не лише матеріальна, але й моральна підтримка нашої держави. Уже 30 країн визнали Голодомор геноцидом. 30-ю, 25 травня, Великобританія визнала Голодомор геноцидом, який вже забрав життя 10,5 мільйонів українців. А парламенти України, Естонії, Латвії, Канади, Литви, Ірландії і Польщі прийняли ухвали, у яких визнали дії, вчинені політичним та військовим керівництвом Росії, у ході теперішньої російсько-української війни геноцидом української нації. Україна дуже вдячна за таку моральну солідарність. Ние поведуваме і задължително ти побідиме благодарение на поддръжката цілія демократичний світ. За нас дене са важна не само матеріалната, тук і моралната поддръжка на нашата държава. 30 дзени деки го призна Ахладахмат по геноцид. 30-та на 25 май Велика Британия го призна Ахладахмат от 1932-1933 година, като геноцид ми гилот за животите на 10,5 милиони украинци. А парламентите в Украина, Естония, Литвания, Латвия, Канада, Ирска и Полска усвоиа облуки, по кои ги призна да изтрият извършени на политичното и военното ръководство на Русия за време на сегашната руско-украинска война, като геноцид на украинската нация. Украина е много благодарна за таквата морална солидарност. Геноцид, який чинять сьогодні росіяни в Україні, має інше обличчя, аніж Голодомор 32-33 років. Цього разу це не вимоювання голоду. Це вбивство жінок, дітей та старших людей. Багато жертв російських окупантів знаходяться зв'язаними за спиною руками, зі слідами жорстоких тортур і знущань. Геноцид сьогодні – це масове зґвалтування, тотальне нищення майна, інфраструктури міст і сіл, яке призводить до виникнення ситуації гуманітарної катастрофи. Це примус переходити на окупованих територіях на російську мову навчання. Це знищення культурних пам'яток та цінностей. Пам'ятники історії та архітектури, українських книг. Це знищення людей, без яких неможливо існувати нація, які є зберігачами культури, традицій, мови. Це вбивство вихователів, викладачів. Це насильницька передача дітей до Російської Федерації. Тисячі дітей окупанти незаконно перевезли на територію Росії. Це викладення медичного обладнання із лікарів, розташованих на окупованих територіях України. І зрештою геноцид сьогодні – це підрив Каховської гідроелектростанції. Найамбарнішим є те, що їх рідні це підтримують та шкодують, що не можуть взяти в цьому участь. Геноцидът, що русите го вършат дейност в Украина, има поинако в лидко от Гладомара от 1932 до 1933 година. Овој път не се работи за гладување, туку за убиване жени, деца, стари деца. Много жертви на руските окупатори са пронајдени со рацата вързани за гръб, со трагија брутално мачене и обитиране. Геноцидът дейност е масово усилуване. Цялостно унищуване на имотът и инфраструктурата на градовете и селата, што доведува до поява на ситуација на хуманитарна катастрофа. Принудување за наставата во окупираните територии да се прехвърли на руски јазик. Унищуване на културни споменици и бедни предмети, споменици на историјата и архитектурата, украински книги и така натаму. Унищуване на луѓе без кои нацијата не може да постои, без очувани на културата, традициите и јазик. Убиства на воспитувачи и учители, насилно преселување на деца во Руската Федерација. И јадници деца на нелегално преселение до граните територии до територијата на Русија. Кражбата на медицинска опрема од болници лоцирани на окупираните територии на Украина и слично. На крајот на кришната, геноцидот денес е размислувањето на Каховската хидроелектрична централа. Најнеморално е тоа што нивните родини го поддржуваат тоа и жалат што не можат и тие да учествуваат во изборот. Це все, що потрібно знати про країну агресора та її народ. Перемога українців та України спільно з усім цивілізованим світом над путінізмом стане водночас остаточною перемогою демократичного світу і над комунізмом. Лише спільно ми зможемо посадити політичне та військове керівництво Росії на лаву присутніх у Гаазі та врятувати демократичний світ. Слава Україні! Слава усьому демократичному світу! Ова е
се што треба да знаете за државата агресор и незиниот народ. Победата на Украина и украинците заедно со целиот цивилизиран свет над путинизмот и со времето ќе биде конечна победа над демократскиот свет и над комунизмот. Само заедно ќе успееме да го судиме на политичкото и војната работство на РФК и да го спасиме демократскиот свет. Слава на Украина, слава на целиот демократски свет. Шановни пани Токанова, запрошувам перегледнате видео материјал. Почитувани дами и господа, да поканувам да погледнете видео материјал. Have been said with over a thousand years of history. Its statehood begins at the end of the 9th century, the Kiev state with its capital. Ukraine is a sovereign, independent state with over a thousand years of history. Its statehood begins at the end of the 9th century, the Kiev state, with its capital on the Dnipro River, captured by the Golden Horde in the 13th century, but liberated in 1362 after the Battle of Blue Waters. Gaining new independence in the middle of the 17th century, the Ukrainian Cossack state, created by Bogdan Khmelnytsky. 1683, Ukrainian Cossacks in the Christian coalition defend the future of Europe in the battle with the Ottoman army near Vienna. 1710, Hetman of the Zaporizhian army, Philip Orlik, publishes the constitution which clearly states the rights and freedoms of Ukrainian society. A few years before the French Revolution, Moscow annexes the Ukrainian Cossack state, but the Ukrainian nobility defends the class of privilege. The poet Taras Shevchenko is the symbol of the nation's unification in these times. The beginning of the 20th century, unification of all Ukrainian lands as part of the Ukrainian People's Republic. After Russia's occupation of Ukrainian lands, the aggressor commits an act of genocide of the Ukrainian people, the Holodomor, its victims being 10.5 million Ukrainians. After the restoration of Ukraine's independence in 1991, Russia prepared new acts of aggression. An attempt to invade Crimea in 2003, an attempt to carry out a coup d'etat in 2004 during the Orange Revolution, the occupation of Crimea and parts of Donbass after the 2014 Revolution of Dignity. Russia's open aggression, which began on February 24, 2022, is the attempt by the Russians to resolve the Ukrainian question once and for all. The Ukrainian people, its army, volunteers, and the entire free world oppose Putin's Russia and will win. Не очекувам, благодарам от
било то на моето сърце, а да мисли на мяче това. Благо нещо, благодарам господин, да съм тук и на вас, благодарам от цивил украински народ и истина, да на вашето изкърство и нещо. Има много реакция на това, да ги имаме това, да ги имаме. Денес като имате се деца, деца за мен е сега много тежка и емотивна тема за сборуването е много за сега. Вас, оно което ще аз като новина съм фокусирана от първият ден, като замъкът, като замъкът за Украина с цивилните аспекти, цивилните истории. И оставам историята на величниците, на музеите, която моля да се занимава с ова война, но тя третира войната от едно и на подаспект, подаспект на бройки, като що може да видим подаспект на лидери, како што добро забележи директорката на музеот, на доспесуваат и во музеите, оние цивилни прикази, цивилни прикази и доклонот. Никој после война не разговара за тоа како се чувствуваат цивилите, што тие преживуваат и какви травми последици да стане војната. Во лани ова време бев во Украина, много ми е жал што и денес не сум во Украина, много ми е жал, што войната все уште не е завршена. Моите најискрени желби беа дека нема да трае толку долго. И ќе се завршам некои реченици и за она што е денешна тема, а тоа се деца. Сите зборуваат о родителската работа на барем од тука изгледа сите во тоа случај. Убивани деца, целно убивани деца, присилно оцелување на децата, сите видови господства, кои се одбиваат врз деца и сите тоа мора да биде еден ден казната. Но она што исто така, мене ми беше лично и емотивно много тешко да огледам во Украина, а тоа се сите оние милиони деца, кои сега утро се будат со звук на бомби и сега се бавеќа да спинаат со звук на сирени. И во текот на се бавеќа се будат да не го купати, затоа што бомба паднала во едното соседство. Много е тажна слика така, да те влезете во град како Харков и ги видите детско игралище полно со деца и ги го слушнете тој звук, от кој што сите ние и возрастни се што е забавили и звукот е страшен, много помога да ви се треса, а цела едно полно игралище со деца бидите и не реагирани да ви се наводнат. Да бидете навикнати на постојано бомбардирање е нешто што не е нормално. Е нешто што не е хумано и тие деца, и откако ќе заврши војната, ќе имаат невероятни и страшни последици со кои што ќе треба да живеат до крај на своите животи. Оно што исто така е екстремно важно за мене е сликата на детската игра. Како изгледа денеска детската игра во Украина? И ништо друго не си играа децата, освен војна. И освен војници, чекпоинти или војници горе. Да не постои друга игра во детскиот свет, освен војна, е нешто што на вистина треба да не натера на еден поинаков начин да размислуваме за тоа што правиме, дали доволно правиме за да защитиме децата во војна. Јас разбирам дека сите мене возрастните, сите во Украина имаат екстремно тешка работа да ја спасат своето дружина на декоратори, но исто си нека дека и Международната заедница да обрнува доволни кампанија, конкретно на заштита на здравијето на децата и на оние деца кои се во Украина, а не се физички повредени, тие се пак трпат една психичка тортура, која на вистина ќе остави трајни последици. Затоа мојата цел како новинар не беше да вам поправи да се занимавам со политичкиот аспект, со воениот аспект, со бројките, не беше моја цел да пребројувам мртви, да пребројувам загинати, да пребројувам раселени, но служби кои тоа го прават на голема. Мојата цел како новинар, и пред секој човек,
riesce a dimostrare il migliore civile aspect, paduri и другие расскажем за расплата, но как и условия живет людям, особенно децата, денеска в Украине. Потому что даже когда трябва повече от една година, то не е нечто, что се случува инстан, запишува инстан и повече може ли сега да се излечи. Спиене на бомба повече от година и подобно. Нещо, що на мислината трябва много категории на люди да работят за тия деца, които да нямат тази травма. Не да мисли да не е. Искал така да направим един документар, който е за Украина, откако се прави. И тук му той заключил, го ставил на него. Да абсолютно все, що видов, видов наистина масакри, звершини, наистина грозоморни свики, кои дори ми е тежко да ги опиша, но от все, що било там най-тежко да беше това, що усите това подобна и деца. Всеки да бъде там в отредени градови, когато се разни дните, излезе от тук оглед на надвор, гледа мъртви тела, гледа разнесени тела, гледа слушани домови, обмишлени животи, много солзи, много възрастни, които се занимават со войната, а може би най-малко со тоа како се чувствуваат на листи на тие деца. Така што мојата цел и понатаму да остане да ги договорам цивилните граѓански депутези, моја цел и понатаму да биде да се ближам најмногу за најзарозените и за најмалите, учувајќи ги и пред за децата. И е наистина много благодарен на сите кои помогнахте в локални мисли, ако што вие знаете, държавата в Македония е много има на медиум старт на сфера, като Западът, къде што е лесно медиумите да финансират и да изгласуват от това. Жалища мене за медиумите за Украина беше една друга лична, но война, която ще има да изгледам и наистина ми задава да се заболявам на себе, кои ми помогнаха да бя. И сега по моите напори, заболяваме начин да се вратам в Украина, ако беш представлял, како што кажа, млада е голема жена, да била от там да изгледам да продавам на по-начин на завишене и да изгледам се наболявам, като да се спочива най-бърз вложение. Уште имаш сакаме да се заблагодарам за гостоприемството во украинскиот народ, кој се преживеа три месеци во повеќе градови, кој беа со мене и повеќе од отворени, се чувствува многу добре дојдено таму и навистина, навистина стегнав пријатели за мене, кои тоа се имаат дел од мене, кои навистина пријатели до Украина, кои живеат. Како што кажа да погледнете на извршите и кои да се трябва. Да се откаже во напорите, но не да знам че што помисли се да го старавише. Начин на кој што му е во доменото, да ми знаме да си да ние, активни научници, официална лица, особено новинари, особено краевски сектор, особено новинарни изглежения, кои се занимаваат со правата. Следица по това много по-активно благодаря да заземам на побарањата ова агресија, што го призвам да знаеш. Благодарам и што ми. Благодарам, господин Господ. Сега му давам збор на заменикот на народната правобраника на Република Северна Македонија, господин Јован Андуровски. Благодарам, господин Андуровски. Благодарам. Извомете, како личен сведок на тоа што го видов во Украина, со посетата на минатата година, точно една година со помош на амбасадата на Украина во Скопје, со тяхната поддршка на международни организации, успев да го посетам Киев, но и Филипин, и Куча, лично да ги последувам зрителството на војните действија со рускиот агресор ги врши врз делимото украинско население.
се вратив со чувство на горчин. Два пати во животот сум имал бесовни ноќи. Првиот пат кога како студент го посетив концентрациониот логор во Втората светска војна Аушвиц, на територија на Полска, и првиот пат после посетата на Украина. Масовни гробници, разумнати домови на цивили, поништена инфраструктура, глад и сиромаштија, очај во очите на невиното население, но и искрена надеж во очите на обединетиот украински народ, кој прави се во својата моќ да го врати животот во нормала, онолку колку што може, и волја, силна волја да ја добие оваа безумна војна. Една година подоцна, за жал сцените се исти, напади врз цивили, напади врз инфраструктура, рушење на домовите, убиство. Она што е поразлично тоа беше пак од дека за жал, во медиумскиот простор кај нас се помалку се говори за тоа што се случува во Украина. Сите ние, совестните граѓани, обществени чинители, не смееме да дозволиме ова да стане природна состојба, на која сме се навикнале, туку треба уште погласно и по-обединето да говориме за тоа дека во Украина се војува и дека секој дневно луѓе гинат до реки се за слобода. За време на сесиите и состаноците во Киев со официјалните представници на украинските власти покрија неколку прашања, меѓу кои е прашањето за украинските деца. Идејата која ја дадов тогаш, а која ја реафирмирам и денес, е формирање на меѓународно тело, составено од омбудсмани, кој ќе работи на идентификација на присилно депортираните украински деца и видно враќање во Украина. Каква е фактичката состојба? До денешен ден, од почетокот на руската војна агресија, убиени се близу 500 деца. На 3000 деца се раѓа. Околу 400 деца се водат за исчезнати. Околу 13500 деца били исчезнати и потоа за сеќа пронајдени. Она што мене, а и сите нас не загрижува, е фактот дека Русија спроведува операција на киднапирање на деца од неверојатни размери и продолжува депортацијата и насилно претпорување на украинските деца и во Русија, и во привремено окупираните од Русија територии на Украина. Според приближните конзервативни проценти, речи си 19500 деца се во руско заробеништво, додека всушност реалниот број може да биде и многу повеќе. Многу од нив беа незаконски предадени на руските семејства на посвојување, испратени во кампови на превоспитување, станаа жртви на трговија со деца, но и сексуално насилство, завршувајќи во најодалечените области од Русија. На привреме во окупираните територии на Украина, руските окупациони администрации воведуваат образование на руски и палат украински книги. Со издавање руски пасоши на украински деца, поставање на посвојување кај руски семејства, Русија ги крши основните принципи на заштита на деца за време на војна. Украдените и незаконски депортирани украински деца мора да бидат вратени дома. А сите кои се вклучени во злосторствата на Кикин мора да бидат изведени пред лицата на правдата, вклучително и за свободата. Војската не започнува војна. Политичарите започнуваат војна. Се што сакам да верувам дека руските политички елити ќе се разумат и ќе ја запрат војната дека ќе завладее мир. Но исто така силно сум убеден дека секој од најачителите и организаторите на оваа војна ќе одговара и пред земскиот и пред Божјиот суд. Украина се бори за Европа, Украина се бори за демократија и слобода. Украина мора да бори. Слава на Украина! Благодарам, господин Абонос. Сега со свој говор ќе ви се поклопувате раководителот на катедрата за историја на украинците во светот при Киевскиот национален универзитет Тарас Шевченко, доктор по историски науки, професор господин Владимир Сергеевич. Благодарам, господин Абонос.
шановні македонці і українці. Про Голодомор 1932-1933 років геноцид українства можна переконатися самому і переконати інших лише за встановлення конкретних ознак документального підтвердження зумисних дій більшовицької влади на свідоме знищення нашого етносу, коли вона залучала для цього всі каральні органи. Але якщо дивитися з точки зору права і шукати в діях керівництва Радянського Союзу ознаки саме таких сумісних дій, то їх бачимо принаймні в шести випадках. Почутувані македонці і почутувані українці. Затова ліка Голодомор от 1932 до 1933 року на геноцид з українцями може довести те саме, як він покажете на другите само суфінтування на конкретизацію з документирані намірні дійсні на большевицькі власті, за намірне уничтування на нашу етнічну групу, яка їх почувала всі приказані діла за уламці. Но, ако гледаме от гледна точка на правото и параме знаци за тупо такви намерни действия во доставката на руководството на Советския Союз, можеме да ги видиме во најмалку шест случаи. Перше се вилучи неподоволство. Уже 21 червня 1932 року ЦК КПБУ и Радарком УРСР надійшла телеграма за підписом Сталіна і Молотова, це були керівники Північного Радянського Союзу. У цій телеграмі наголошувалося виконати план хлібозаготівель за будь-яких умов. І вони проявилися ці умови недовзі. А саме, нездавців хліба і інших державних зобов'язань, викликаючи до своєї ради, наносили їм тяжкі побої, роздягали до гола, примушували стояти на колінах, наклеювали на руки плакати з різними написами і водили по селу. Роздягали жінок, виводили роздягнених на мороз в степ і тримали по кілька днів у холодних ямах, не давали їсти і спати, били револьверами, руйнували будівлі, хати, печі, розшивали стріхи хат цих нездавчиків, організовували сквозняки та інші нелюдські катування. Веќе на 1931 година на Централниот комитет на Комунистичката партија на Украина и Советот на народните комисари на СССР пристигна телеграма подпишана од Сталин и Молотов, во која беше нагласено дека треба да се спроведе планот за производство на леб од какви било услови. И тие се појавија на Андреј. Оние кои не доставија леб од други душевни области беа повикани во селскиот сок. Жестоко тепани со вечни во била кожа принудени да течат. Наградите им беа лепени плакати со различни надписи и ги носани село. Жените беа соблекувани, соблечени ги изнесуваа на ладни или степи, по неколку дена биле чувани во ладни ями. Не им даваа да јадат и спијат, ги ги пасуваа во двери, уништуваа згради, полеви, печки, им ги уништуваа покривите на кутите на оние кои не доставаат храна и извршуваа слични нечовечки тортури. Станом на 29 грудня 1932 року було відправлено обласним судам України 552 дві копії по розстрільних справах, які розглянули за два місяці, з 1 листопада по 28 грудня. Дніпропетровська область таких було розстріляно 150 осіб, Київська 69, Вінницька 66, Одеська 71, Молдавська автономія 19, Харківська область 111, Чернігівська 2 і Донецька 70. Закончив у 29 декабря 1932 година до регіональних судів на Україні бе іскратені 552 копії у случаї вбивства з устрілення, що се розглядувало от 1 ноября до 28 декабря. Остатки до Дніпропетровската область бе розстріляно 150 лица, во Київската област 62, во Вінницьката 66, во Одеськата 71, во Молдавската автономна ССР 19, во Харківската област 111, во Чернігівската област 2, во Донецьката област 70. Аби добитися виконання нереальних планів хлібозаготівель, російські більшовики, крім того, запроваджують так звані чорні дошки, коли збройною силою оточували населені пункти і вивозили з них всі продовольчі продукти. А найбільш непокірних владі заарештовували. Масово ці драконівські заходи
запроваджують насамперед на Кубані, де переважали українці. У самій Україні систему зловісних чорних дощів відчули на собі понад 10 мільйонів селян, починаючи з 6 грудня 1932 року. За да се постигне реализација на нереални планови за производство на леп, руските полшевици дополнително доповедоа така наречените црни палец. Ова вооружение да се ги ги отколија на самените места и ги отзема сите прекрамени производи од руската мрежа, додека оние кои беа најнепогодни пред властите беа лапсни. Овие драконски мерки масово се спроведуваа пред сите Кубани, каде повеќето граѓани беа украинци. Во самата Украина системот на застрашувачки црни палец го почувствуваа повеќе од 10 милиони села. Через три дні після цього заступник наркома постачання УДСР Бернін розіслав телеграму обласній торговельній організації про негайне припинення завезення товарів і вивезення з вказаних сіл на Яву. Ця вказівка стосується всіх без винятку товарів, у тому числі сірників, керосину і солі. Три дена потоа, заменик на главен комесар за сметување на СССР, Никола Берлин, испрати телеграма до регионалните трговски организации за итно прекинување на увозот на производи и извоз на постојните производи од наведените села. Ова упатство важи за сите производи без исклучно, вклучувајќи кибрити, керозин и сол. Друга ознака геноциду – це заборона виїзду за Кримом. Забравши все істинне українського населення, влада не дозволила йому роздобути засоби для існування в інших регіонах Радянського Союзу. Постанова ЦК ВКПБ і Радникова СРСР за підписами Сталіна і Молотова від 22 січня 1933 року про заборону виїзду стосувалася селян України і Кубані. До речі, на Кубані за березень 26 року українцям нараховувалося 915 450, тобто більше 2/3 від усього населення. Втората характеристика за геноцид е заклада за заміснување поле. Откако им одземаа се што можеше да се јаде на украинското население, властите не му дозволија да добие средства за екзистенција во другите региони на СССР. Резолуцијата на Централниот комитет и своето за народни комисари, подпишана од Сталин и Молотов, од 22 януари 1933 година, за забраната за патување се однесуваше на селаните од Украина и Кубани. Каде според опис од 1926 година имаше 215450 украинци, односно повеќе од 2/3 од целото население. Цим документом, до речи, каральним органам доручалося арештовувати тих селян України і Північного Кавказу, тобто Кубані, що пробралися на північ, тобто в Росію чи в Білорусь, а після того, коли серед них будуть відібрані контрреволюційні так звані елементи, повертати інших у місця їхнього проживання. Станом на 14 лютого 1933 року було затримано 31 783 особи, з яких 28 351 повернуто в місця їхнього проживання, а 3434 притягнуто до відповідальності кримінальної, 579 відібрано для направлення до Казахської республіки. Словою документ іноді на Казмірі по Баскі більше наложено, як я все повні сила на Дукраїну від Сіверна Харкос і спіднера на Сєвер. А от кого медіалісти біля тут земляні контра революціонерні варіанти, де й брата другі до долівні на міста на Шевейні. Затишно за 14 февралі 1933 година бе проведено 31 783 лиця, од кои 28351 лица беа пратени во местата на живење, а 3434 беа гонени на кривично гонение. 579 беа избрани за упатување до Казахстанската автономна СР. На залізничних вокзалах у Росії постійно проводили облави на українців. Хапали і садили у товарні вагони всіх, хто був з України. Не тільки дорослих, що поїхали за хлібом, але й дітей. Так, 17 липня 1932 року московська міліція відправила до Києва 178 безпритульних дітей, яких піймали на московських вокзалах. А 22 липня 12 дітей було висловлено до Конотопа з Калуги під тим приводом, що вони не розмовляють російською мовою, хоч це не відповідало дійсності. Наистина, на железничних останніх Росія постійно завершає акції до сутрінців. Сіти, що бяли до Крайна, бяргарна, не стала готовані роботи. Не само възрастните, които да е полет, тук и детска.
На 17 июля 1932 година московската полиция изпрати во Киев 178 бездомни деца, кои беа хватени на железничките станции. А на 22 юли 12 деца беа изпратени во понатоп од Калуга под изговор дека не здоруваат руски, иако ова не беше истина. Понеже голодни казахи давалися до так званого відключення, тобто перебиралися на якийсь період до району Західного Сибіру, Поволжя, Узбекистану, Киргизії чи навіть до Китаю, то стосовно їх ніяких постанов про насильницьке повернення голодний Казахстан не виявлено. Тобто казахам не забороняли шукати продукти харчування за межами своєї республіки, а українцям забороняли. Прокладните казахстанци прибегнаа на така наречениот екзодус, односно се преселуваа со одреден период во регионите на Западен Сибир, регионот во Узбекистан, Киргизстан, дури во Кина, во архивите не имаат пронајдени резолуции за нивното мирно враќање. Односно, на казахстанците не им беше забранет товарот, кој се претпаме на производи на Кина, а на Киринците да. Третја ознака Голодомора и геноциду – це замовчување правди про Голодомора. Аби заперечити факт стисного голоду, більшовицькі вожді вдаються до широкомасштабної системи дезінформації, до якої були втягнуті незначні діячі світової культури Ромен Ролан, Бернард Шоу, прем'єр-міністр Франції Едуард Кореліо. Це саме вони після ознайомлення зі спеціально підготовленими об'єктами переконували світ про відсутність голоду в Україні. Зокрема, доповідний радянського дипломата Величка, який супроводжував РІО поїздів по Україні, зазначалося, що останній цікавився тим, що йому показували, і тим, що він бачив з вікна вагона чи автомобіля. Третя характеристика на геноцид – окріяння на дисциплінах забави. Задокументирують факт обновищений план, включивши перевірений довідно на консистент на близькій інформації от Роганязу, по кой бе включені і стакати лічності у свєцкого культуру. Ромедова лампа нашого і прем'єрного Франції Влада Фейна. Тот му тие, когато се запознаа со специално подготвените обекти, му убедуваа секој за отсутството на баш во Украина. Конкретно во извештајот на советскиот дипломат Боличко, кој го придружуваше Фейдер на потивање во Украина, беше содержан дека премиерот се интересирал со тоа што му го покажуваме и со тоа што го гледал на спозорците на вагонот и бе автомобилот. Четвертата ознака Голодомора и геноциду – це відмова Радянського Союзу від продовольчої допомоги із Заходу. Це означало, що Радянський Союз відмовляється, свідомо не допускає тієї матеріальної допомоги для голодуючих в Україні, яку все-таки організовувала українська еміграція. Крім того, що навіть грошову допомогу, яку переказували з Німеччини, до речі, сам Гітлер став фонд допомоги голодуючим німцям України 1000 марок. Так от ці гроші більшовицька влада насильно забирала собі, привикаючи тих, кому адресувалися кошти, помирати. Довівши українське селянство до такого стану, більшовицька влада водночас сягнула на ці трагедії руки, організувавши систему так званих торсилів, які фактично за безцінь скуповували у голодних людей золото, срібло та інші коштовності. Всього 33 тонни золота і 1420 тонн срібла було таким чином вилучено населення. Четверта характеристика за геноцидного большевичного плана є обтяжування допомоги з охрана на телезаду. Тоа се гледаше со намерното одбивање да се прифати материјална помош за владника во Украина, што сепак беше организирана вашата емиграција. Покрај тоа, дури и паричната помош што беше поформена од Германија, само од Хитлер добивал 1 марка во фондот за помош на владата Германска Украина, большевичките власти насилно се ја земале за себе, осудувајќи ги да умрат оние на кои им биле уплатени средства. Кога ги доведоа украинското население до како се успева, большевичките власти во исто време ги греа рацете со оваа трагедија, организирајќи система на кадречени токсини, кои практично бесплатно откупуваа злато, сребро и друг накит од одните луѓе. На тој начин, по населението беа земени 33 тони злато и 1420 тони сребро. П'ятою ознакою геноциду це вже буде духовна ознака. Це до переселення у вибілені українські села. Це був один із дієвих інструментів Москви у розвиванні суцільної української етнічної території, зокрема в південно-східних областях України, там, де сьогодні відбуваються воєнні дії. Так от, туди переселяли померлі села.
померлі села, вимерлі села переселяли людей із Росії чи з Білорусі. А вперше таке переселення було здійснено стосовно кубанської столиці Полтавська, до якої після її виселення до Казахстану на початку 1933 року вже почали прибувати звільнені в запас червоноармійці і ветерани органів державної безпеки, тобто КГБ. П'ята характеристика – дослугування в розбуранні українських сил. Един от ефективних інструментів на Москва завершення на цілата українська етнична територія, особливо в моїх істочних регіонів на Тайна, коли Денис Іма Вона, беше така наречена дослугування. Запорога беше споведена на Москва з Кубанської отряд Полтавська. Вопреку інсталуванням на мобілите жителів у Казахстан, на початок на 33-та година, почала поспівнула двоїнці ворозірювана Зелена армія і ветерани на об'єднитата держава політичка Україна. Уже з весни 1933 року українські села, зокрема південно-східного регіону, були страшними пустками. До осені це жахливе видовище ще більше посилилося. Були цілі села, особливо в степовій частині України, де фактично не залишалося жителів. Зрозуміло, що в Москву це питання хвилювало лише в плані відсутності робочої сили, яка оброблятиме опустілий чорнозем. Відтак необхідно було переселити собі тих, хто вирощуватиме хліб і нове тваринництво. І в першу чергу сюди мали привезти вихідців з неукраїнських регіонів. Віки от пролету 30-го українські села бере страшно постріли. Борисов того страшно вихідно, що повели за засіб. І наші цілі села, особливо Москвівський об'єм Україна, де практично не встановили живу. Це раз пера Москва дружба, що вирощення саме випускно недостатку бараку і сіла за оборудування на навчальному працівництві. Запад беше повернути да се послава коня, които обявуваха и ги глобно с участва. Деца тук трябваше да се насала до селеници от неговинските региони. Зрозуміло, що й на місцях селення одразу організовувалися російські класи і російські школи. І це буде посилювати асиміляцію українського селянства, насамперед південно-східних областей. Ясно є, що місцята на населенні видно, що організувала русське отделення училища. Щоб я зараз не асимілацію на українському селянстві, пресягли в історичних регіонах. І шоста ознака головного геноциду – це припинення українізації на території УРСР насамперед. Бо Голодомор 32-33 років спричинив не тільки фізичне знищення українства. Значні втрат наша нація зазнала і від мотивованих репресіями відмов від українства, особливо після постанови ЦК ВКПБР Наркому СРСР від 14 грудня 1932 року про хлібозаготівлі на Україні, Північному Кавказі і в Західній області. Назва постанови говорить про хлібозаготівлі, а суть буде зовсім інша. Чистота характеристика є прислана на організацію, прислана на відповідах на УССР. Владомир тут 1932 до 1933 година написано не само фізичко нищување на українизм. Нашата нација е исто така претрпа значителни загуби и од изкушување на украинското държавјанство, мотивирани од репресија, особено по резолуцијата на комунистичката партија и Совета по народни комисари од 14 декември 1932 година за производство на леки Украина, Северен Кавказ и Западниот регион. Насамперед, важливий був сильний удар по українцях залежаному Україні. Ця цілеспрямована репресивна політика більшовицької влади щодо українства на всіх теренах СССР була підтверджена наступного дня, тобто 15 грудня 1932 року, коли Сталін Молотов підписує нову постанову Кремля про припинення українізації на Далекому Сході, Казахстані, Сибіру, Поволжі, Центральної Чорноземної області. Влада Мудър взеда на себе украинците на Анатола до СССР. Ова намерна репресивна политика на большевичките власти в област на украинизма в Руси до власти на СССР беше потвърдена на 15 декември 1932 година, когато Сталин и Молотов подпиша нова резолюция на Кремъл за затваряне на украинизацията на Далечния Восток, Казахстан, Сибир, регионът на Волга, Центъра на Централизацията регион. Такого комплексу репресивних заходів щодо українства до жодної іншої нації Москва під час Голодомору 1932-33 років не застосовувала, тільки до українців.
За време на Гладомор од 1932 до 1933 година, Москва во ниту една друга нација не применила таков комплекс на репресивни мерки како кон украинците. Што до утрат и час Гладомор и геноцидно 1932-1939 години. Влада УРСР фиксувала на 1 січня 1932 року в Україні 32 680 700 мешканців. Якщо додати до вже відомої цифри, мінімальну цифру народжених у 32-33 роках, а це буде 1 250 700, то виходить, що через 2 роки, тобто на 1 січня 1934 року, у РСР населення мало бути 33 933 400. А станом на 1 січня 1934 року виявилося лише 26 816 509 осіб. Тобто різниця 7 116 891. Во врска со заповедта за време на Гладомор геноцид од 1932 до 1933 година, властите на УССР забележила 32 680 704 на 1 януари и до 1932 година. Ако на веќе познатата бројка, да додадеме минималниот број на луѓе родени од 1932 до 1933 година, односно 1 252 700, ќе излезе дека за 2 години во УССР би требало да има 33 933 400 жители. Но, заклучно со 1 януари 1934 година, имало само 26 816 509 лица. Разлика од 7 116 891 лица. Собрати деканот на Филозофскиот факултет на Лукјан, господин Ратко Тодов. Повидаме. Денес оправданието за агресијата на руската јавност се представува како неминовна дестабилизација на Украина и врага на античка Русија, кај мене и кој мене лично ме застрашува, со терминот денацификација се означува сојузничка иницијатива за ослободување на германското и австрийското општество, култура, вечна економија, сојузство и политика од националсоцијалистичко влијание, но тоа е завршен процес, заред во современа Украина веда на глобализацијата и мултикултурно општество обстоел на национал-социализма. Значи се прави денацификација на едно општество, кое што пропагира нешто што нацисти го правеле за време на Втората светска војна и знае на цените на главна концепт колегата и јасно може да спирам после мојата посета на Аушвиц и Биркенау, особено Биркенау, и таа луда замисла за со капацитет за горење за 25.000 луѓе на ден. Идејата била да се или изгори на некој начин Русија и Словените, да се насели чиста раса. И за жал, овие кои што тогаш биле цел, сега станува исти. За време на Гладоморот, оправданието е декулакизација на богатите селани и резидент извршители, како се засилување на комунистичката економија и поведа на предоверувата во советскиот систем од светот и доказа на неговата сила како единствен систем што произведува вишока храна. Наводно послани за полни степи, наместо полни со жити и плодови, биле прекриени со човечки излазнати и изворени тела. Наводно немало кој да работи на полинијата, потиснува се до свободни лица од другите краишта на богатите на Советски сојуз. Дали вечин скроја во главата на Сталин се разликува од оној договорен на Васинската конференција близу Бели, што представувало растна хигиена и обезбедување на простор за живење, намина да само прогласна чиста раса со систематско испробување на целиот народ. Дека целта не била само насилна колективизација и јакање на комунистичката економија, зборува од податоците што во исто време биле уапсени 10.000 украински учители и интелектуалци и биле одстранети сите книги напишани на украински јазик во училишта и библиотеки. За жал, денес повторно украинските житници се полни барот и човечки тела на место жито, повторно досилување на руски војници, за разлика од НАТО-то, сега има и силен вооружен отпор на украинскиот народ и поддршка на светската демократска јавност. Ясно е дека деполитизацијата и денацификацијата се параван за вековниот руски обид за деукраинизација на земјата. Мирот е доблест на цивилизацијата, војната е нејзино злосторство, велел писател Виктор Иго. Зошто во злосторство не идува на поддршка во руската јавност? Тоа е во на прашање кој што мене не измачува. И покрет цензурата во време на социјални медиуми и многу современи
комуникацијски платформи и технологии во делата се секако достапни до нив. Заред погледот на нивно дете не може да потекне до цвета кајна. И каде се добрите моменти? А како што велел американскиот председател Джими Картер, војната понекогаш е неопходно зло, колку и да е потребно секогаш зло. И кое што нема да научиме како да живееме заедно меѓу бајки и децата. За секоја голема трагедија со која се соочува човештвото, науката постојано бара одговор за тоа зошто се јавува деколонизација. Што се случува во човечкиот мозок, за другиот го сведа за помалку човек и со што се оправдува неговото зверско однесување, при тоа не предизвикано од никаков непријателски акт. По тогашниот Советски сојуз, гладомора станал за ганата тема, и покрај избушувањето на украинците и сите докази се на делата, дури во 2007 година Европскиот парламент го призна гладоморот како геноцид од цели 73 години. Како народ и ние паметиме геноцид, може не во толку фобено време на војна, но не верам дека некогаш ќе дочекаме да признаем. Признанието не носи утрека на денешните генерации, инаку не може да се врати, младите се те понедината. Но за жал, признанието е победа на гласността на добрите луѓе, бидејќи оние кои не го паметат минатото, се осудени да го повторуваат. Тоа го видовме во случај со Украина. Со поддршката на Украина и со нашата гласност, се дорисуваме за заштита на украинските деца, бидејќи ние сме глас против војната, против невините, војната против децата. Сведо било многу тирани во историјата, по својата мок се чинеа непобедливи, но како учиме со историјата, паметам дека на крајот ние секогаш паѓаме. Се надам дека ќе побуди разум на добрите луѓе, каде и да се, ќе се срушат пирамидите во името на украинските деца, во името на нашата иднина, но и веднаш да работат, да изградиме систем во општество во кое децата нема да бидат повеќе мети, ниту жртви на продолжените конфликти. Слава Украина и благодарам. Благодарам, господин Андреев. Сега го поканувам председателот на ЦИБР, Организација за човекови права и слободи, господин Джаро Дарала, да ви се обрати со свој говор. Повелете, господин Дарала. Благодарам. Јас морам да признам дека всушност немам говор денес. Јас ги прочитав трудовите на доктор Стаси и доктор Стасичев. Пред да дојдам на оваа конференција, благодарение на украинската амбасада која ми ги испрати. И тогаш сватив дека подобро ми е да не пишувам никаков говор, току само да ги искажам со други импресии во тоа што го слушам овде. Не бев изненаден кога ги видов сите луѓе во списокот на говор, на говорнички и говорници, вклучително и професор Дуев, редовниот поддржувач и солидарен Андоровски, новинарката на која и честитам Аперска и честитам за орденот, и секако ми е многу драга на Сабатка и за мојата екселенција господја Бир. Јас сум во оваа борба за човекови права и слободи рани млади години. Јас се изумам да заборев да ја споменам и високо ценета на мене, високо ценетата и на нашата редакција исто така Платеничка Моника Закова, која ја имаме секогаш во нашата работа и на списокот на нашите соговорнички многу на драго срце. Јас не можам а да не кажам дека е многу тешко да се бират сите тие бројки на овие научници, мислам што денес ќе се постанат. Кога ќе видите дека тоа се бројки, како да се износи во валути, како да се денари, или долари, или евра. А всушност тоа ќе помислите само тоа кој ќе помислите дека тоа всушност се секоја од тие бројки, секоја цифра означува човечки живот. Тоа е ужасно трагично. Тоа веќе ги надминува сите можни
обиди, вие да направите некаква смислена целина, да излезете со некаква смислена констатација, заклучок некаков и да дојдете во на еден совет и да можете нешто разумно да кажете. А при тоа да немате буквално крварење на вашето срце, на вашето ум. И верувам дека научниците кои го слушнавме денеска ги имале истите чувства кога работеле на изнаоѓање на овие тешки истини, на овие стравни, стравични факти. Активностите на организацијата од која доаѓам, јас би сакал да кажам многу избора за тоа, во врска со ужасната агресија на РФ против Украина, датираат од многу одам. Јас би кажал дека ние ги видовме малите зелени човечиња на Крим, кога се појавија у 1914 година во февруари, видовме дека тоа не е едноставна работа. Знаевме дека во 2003 година Русија исто така се обидува, Путин се обидува да навлезе во Украина. Се ги знаеме сите тие историски факти и моите колешки и колеги, грчки другари во ЦИЗУ, заедно со новинарки при новинарите на редакцијата ЦИЗУ медија, работеа уште во тоа време. Ние денеска зборуваме за војна која трае 9 години. Не за една година или 15-16 месеци. 9 години, поминаа 9 години, гледам околу 10-та година. Една деценија војна. А јас би кажал, ако ми дозволите, дека борбата на украинскиот народ трае 1000 години. Украинскиот народ се наоѓа во борба за својата слобода, за својата независност, за својот мир, за својот прогрес, 2000 години. Веќе 10 години, 9 или нешто години, украинската нација се бори не само за себе, за ослободување од агресијата на РФ, туку се бори и за сите нас. Се бори за демократијата, за цивилизацијските вредности, за европските вредности. И за жал, кога дојде Украина во ситуација да го брани својот обстанок со почетокот на целостната инвазија, целостниот обид за инвазија која требаше да трае 72 часа, на фантастичниот стратег од Кремљ кој замисли дека ќе го дочекаат со светиња, додека тој со 60 кусу километри долга тенковска колона одеше кон Киев, тогаш не остана никаков сомнеж дека нашиот свет, таков како што мислевме дека постои, веќе заврши. Путин стави крај на повеќе од 3 децении долгите напори на светот да оди во прогрес и со тоа официјално прогласи почетокот на студената војна, точно 2.0, како што ја рекува. И се разбира, Путин и неговите крвожедни криминални орди, составени од кучиња на војната, кои следат разноразни пригожиновци и кадировци, и не знам што, 60-ти на приватни армии, во ЕРФ, тие се најслаби на фронтот. Тие се гуме с 2 часа во кои ќе ја покурам цела Украина, всушност покажа дека тие се најслаби на фронтот. И сега покажа го дека се најслаби на фронтот. Каде се најсилни тие? Тие се најсилни во борбата против цивилните, цели цивилните, жените и децата. Таму се најсилни. Таму видовме дека всушност, вториот фронт кој го отвори, или третиот, би рекол, ако првиот фронт на Путин се дезинформациите и пропагандата, вториот фронт, каде што му се растаја се е војната, воените фронтови, третиот фронт всушност на Путин, каде што е најуспешен од крвави наводници, е фронтот против децата.
strava, 20.000 деца да бидат украдени од мајките и однесени на насилно посвојување на еден ужасен режим. Затоа нема збор од него. Не може многу да се дискутира на таа тема. Остане само да се повтори таа ужасна бројка. Замислете една и многу. Замислете какви хајки се прават ако едно дете исчезне поради ова или она причина. Колку медиумите се грижат, прават истории, ако исчезне некој дете или го немало два дена или така. 20.000 така случаи. Можете ли да замислите? Јас затоа би сакал да кажам дека сметам тврдо дека е човечка должност да се крене гласот секогаш против било кој злополучен режим. Особено овој злополучен режим, злополучен режим кој уби милиони луѓе со глад пред 90 години. 90 години подоцна крвавата мисија на Путин продолжува. Или крвавата мисија почната со Сталин продолжува со Путин. И јас не можам да замислам, наистина, позволете ми од ова место да го кажам тоа, јас не можам да замислам како може еден интелектуалец, еден педагог, еден уметник, новина, носител на било кој одлуки, на било кој ниво, на било кој сектор од општеството. Како може било кој креатор на јавното мислење, имаше 15 месеци, ајде да кажем, 14 години, 22 година, поминал под радар на, што не би смеело да биде така, поминал под радар на овие луѓе, и тоа како може денеска да видите, вие знаете на Facebook, видите, и да не видите ни една порака, лична порака. Јас не зборувам за тоа дека треба само во професионалниот живот да се произнесе. Не, не, во приватниот живот зборувам. Зборуваме за деца също. Барем една порака во која се осудува убиство на деца, силување на деца. Оној стравот, например, кој го наведовте вие, доктор Стасов, со убиена мајка, со живо дете, врзано за неа, а не бил ни мина. И тие што ги ослободувале од таа смртоносна преградка, всушност ја видале мина, кои убили детето, убираја, убили на страја. Знаете, мислам тоа да имате, да бидете новинар или интелектуалец или некој што носи било какви одлуки, не може да биде, не е прифатливо да нема осуда за такво нешто. Исто така, одговорността и на политичките представници и представници на граѓани. Има обврска, морална обврска, човечка обврска, политичка обврска, да заземат став, јавен став, и да преземат мерки кои ќе им дадат морално, не само материално, и морална поддршка. Јас со големо задоволство и гордост можам да кажам дека нашата држава, Република Северна Македонија, даде силна и политичка, и хуманитарна, и воена поддршка. Меѓутоа, се уште недостасуваат некои. И ви сакал од оваа говорница и со тоа, и за тоа да споменам, и драго ми е што господин председател е тука, за да може да ги пренесе оваа порака, која исто така ја кажа на 26 ноември по денот на владоморот кој се одржа во парламентот, исто така на средба пред крајот на 2022 година, го потсетив господин Џафери, председател на парламентот, дека ни предстои една обврска држава, како нација, како политичар и ние, како граѓани, да го препознаеме, да го осудиме, да го прогласиме главноморот како геноцид. И би сакал тука ексклузивно од овде да побарам во име на ЦИВИЛ, Центар за слобода, Организација за човекови права и слободи, која постои веќе 24 години, да побарам од македонските парламентарци, денешните и претениците, да усвојат декларација за која ќе осудат руската агресија против Украина и сегашната руска агресија против
Украина, ќе ги осудат военните средства и ќе го прогласат, ќе го прогласат оваа агресија на РФ за геноцид. Заради тоа што не е само главно геноцид, гледаме дека геноцид се случува и сега. Благодарам на крај, сакал да им да благодарам уште еднаш на украинците и украинки, кои се борат не само за својата слобода, кои се борат за слобода, за слободата и мојата, и слободата на целиот цивилизиран демократски свет. Перемога Украини, слава Украина! Благодарам на очекувањето во Турција за минута година.